Да се оддели дете, нели? Значи, самиот факт да се оддели дете од една мајка. И дали ова е порака кон сите жени, пред се мајки, да едноставно да задржат еден лош брак само за да не си ги изгубат своите деца? Значи, почнувајќи од мојата слика и до она што јас наназад го собирав и сѐ уште. Искрено се надевам дека сѐ уште имаат чесни и совесни луѓе во Врховен суд, бидејќи мојот предмет сега е таму. И дека се отпорни на секаков вид влијание и поткуп. И дека едноставно ќе ја променат, ќе имаат можност ваквиот начин на донесување на одлуки, кои се целосно под притисок и корумпираност, да го променат.